Дневникот на регионалната телевизија УДБА ке гледате. Дневниот центар за корисници на Друга во Охрите срушена, се бара нова локација за неговото преместување. Меѓуопштинскиот центар за социјална работа во Охрито денеска има нов директор. Видливи ефекти од мерката за самовработување. Започнаа подготвителните градежни активности за реконструкција на тротоарите на булевара Туристичка. Охридскиот и Скопскиот аеродром ке добијат нови метеорадари. Иванов упати писмо до Трамп, Ердоган, Туски и Столтенберг. Сојузот на синдикати на Македонија бараат надминување на кризата преку почитување на Уставот. Спласнува еуфоријата за прослава на 8 март. Охрид Колин прераснува во дводневен спектакуларен фестивал. Се реконструира фудбалското игралиште за голем фудбал во Волино. Во дневникот избор на вести од светот и спортот, а започнуваме во обичаено со трите настани кои што го одбележаа денешниот ден. Се урива дневниот центар за зависници на дрога во Охрид. Програмата за самовработување дава видливи резултати. Силно невреме во Западна Франција, 600.000 семејства останаа без струја. Ова е првиот дневник на регионалната телевизија ОДВА. Започнуваме со ред. Дневниот центар за корисници на дрога во Охрид е срушена, се бара нова локација за неговото преместување. Во меѓувреме, корисниците на услуги во овој центар, метадониската терапија, како и психолошката поддршка, ќе ја добиваат во Обштата болница во Охрид. Објектот каде што беше сместен дневниот центар за корисници на дрога во Охрид се сруши, но се уште не е изнајдена локација каде што ќе биде преместен овој центар. Во меѓувреме, додека се изнајде соодветна локација, корисниците на услуги од дневниот центар ќе ја примаат метадонската терапија во Обштата болница во Охрид. Од меѓуопштинскиот центар за социјална работа вела дека лицата кои се одвикнуваат од дрога ќе ја добиваат и неопходната психолошка поддршка и терапија, исто така во Охридската болница, каде нивни стручни тимови ќе одат еднаш или два пати неделно, во зависност од потребите. Бројот на зависници од дрога кои го посетуваат дневниот центар е 364, но како што вели координаторот на центарот Горан Попмарков, овој број не треба да збунува, зашто се работи за регионален центар чии услуги ги користат зависници не само од Охрид, туку и од Струга и Кичево. Според она евиденција која што имаме од дневниот центар за корисници на дроги, вкупно се евидентирани 364 корисници, значи тоа е бројка која што постои од моментот која почнавме, од кои што 210 корисници се корисници на дроги. Меѓутоа, и од нив имаме една разлика, да речам, од тие 210, 95 се активни корисници на нашите услуги, значи тоа ние со кои активно работиме. Како што знаете, значи ние сме регионален центар кој што работи со корисниците од Охрид, Струга и од Кичево. Па така да оваа бројка не треба никој да збунува, затоа што ние работиме фактички со цел регион. Инаку дневниот центар за корисници на дрога во Охрид долги години се наоѓаше во непосредна близина на меѓуопштинскиот центар за социјална работа и детската градинка Развигорче, а жителите кои гравитираат кон оваа урбана заедница постојано се жалеа и бараат тој да биде дислоциран. Дури потпишуваа и петиции до Министерството за труд и социјална политика и до Општина Охрид, од кои бараа брзо решение на нивниот долгогодишен проблем. Меѓуопштинскиот центар за социјална работа во Охрид од денеска има нов директор. Завршител на должноста директор на оваа јавна установа е назначена Ајтен Мусли, дипломиран социјален работник со 24 годишно работно искуство во центарот. Досега оваа функција ја извршуваше Арсим Османи, кој што на директорската потелја седна како кадар на ДУИ. Започна да се спроведува оперативниот план на владата на Република Македонија за спроведување на активните мерки и политики. Централното место во овој план има програмата за самовработување.
Во изминатиот период значајни се ефектите и резултатите од програмата за самовработување. Од првата година на имплементацијата на оваа мерка, во Охрид регистрирани се некаде повеќе од 220 бизниси, од кои околу 75% се успешни и одржливи. Веќе објавен е во тек новиот оглас, кој за разлика од претходните години има една позитивна новина. Износот кој се доделува за започнување на собствен бизнис на место 3000 евра изнесува 4000 евра. Исто така оваа мерка офаќа и финансиска подршка во вид на обука, значи во вид на експертска обука за предприемништо и водење на бизнис, ваучер систем за изработка на бизнис план, како и финансиска подршка за регистрирање на фирмите во износ од околу 17.800 денари. Оваа програма исто така дава можност за кандидатите кои ќе презентираат успешен бизнис план кој укажува на потребата и можноста за дополнително вработување да се доделат уште 92.000 денари како стимуланс во вид на грант со обврска ова лице да остане на работа уште една година. Мерката за самовработување е дел од сет од мерки на владата на Република Македонија кои имаат за цел намалување на невработеноста во земјава. Започнаа подготвителните градежни активности за реализација на проектот за реконструкција на тротоарите по должината на булеварот Туристичка. Станува збор за проект кој што локалната самоуправа преку секторот за комунални дејности, сообраќај и улици го предвиде за 2017 година и обезбеди средства од општинскиот буџет за негова реализација. Главната сообраќајна артерија на градот Охрид, булеварот Туристичка, ќе добие нови тротоари. Деновиве започнаа припремните градежни активности за реализација на проектот за реконструкција на тротоарите по должината на булеварот од влезот на Охрид до кружниот тек на пресекот на Туристичка со улицата Стив Наумов. Во рамките на овој проект ќе бидат реконструирани тротоарите по должината на булеварот Туристичка од влезот на градот Охрид од улицата Распаке до пресекот на булеварот Туристичка со улицата Стифа Наумов. Вкупната должина на предметната реконструкција ќе биде 2057 метри, со што ќе се целосно ќе бидат, како што кажав, реконструирани пешачките патеки, меѓутоа и физички одделени пешачките патеки од велосипедските патеки, а на потребните места ќе бидат заменети и постоечките ивичњаци, односно постоечките рабници со нови, со што Охрид ќе добие потполно нов и уреден влез на градот. Градежните активности се очекува да завршат до почетокот на летната туристичка сезона. Очекуваме градежните активности, имајќи предвид дека се работи на отворено и во цело зависиме од временските услови, да се одвиваат со едно посакувано и зацртано темпо, со што почетокот на летната сезона 2017 ќе го дочекаме спремни од овој аспект. Вредноста на целокупниот проект изнесува над 10 милиони денари, а средствата се обезбедени од општинскиот буџет. Охридскиот и Скопскиот аеродром ќе добијат нови метеорадари. Проектот е вреден 750.000 евра, а со новите системи ќе се добијат современи метеоролошки системи од понова генерација. По 20 години Охридскиот и Скопскиот аеродром ќе добијат нови метеорадари. Со проектот ќе се набава нови АВОС, АТИС, ВОЛМЕТ системи за аеродромот во Скопје и еден АВОС систем за аеродромот во Охрид. Напредните метеоролошки системи ќе обезбедуваат квалитетни информации за временските услови до екипажот во авионите, аеродромите и до другите корисници. Постојните системи беа инсталирани во 1996 година, а се наоѓаат во оперативна употреба од 1997 година. Со новите системи ќе се добијат современи метеоролошки системи од понова генерација, како и одржување на нивото на постојано метеоролошко обезбедување на воздушниот сообраќај, велат од управниот одбор на Македонска навигација. Проектот го спроведува Македонска навигација и е вреден 750.000 евра. Договорот за опремата беше потпишан во декември 2015 година.
Во пресрет на состанокот на Европскиот совет, председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов упати писмо до членовите на Европскиот совет. Председателот на Европскиот совет Доналд Туск, до генералниот секретар на НАТО Јанс Столтенберг и до двата стратегиски партнери на Република Македонија, до председателот на Соединетите Американски држави Доналд Трамп и до председателот на Република Турција Реџеп Тајип Ердоган, во кој што ги запознава со актуелната состојба и со сето она што се случува во Република Македонија. Председателот Ѓорги Иванов во пресрет на состанокот на Европскиот совет упати писмо до Трамп, Ердоган, Туск и Столтенберг. Во писмото на председателот се вели: Република Македонија веќе 2,5 години минува низ длабока политичка криза. Со леснувачката улога на Европска унија и на Соединетите Американски држави беше постигнат договорот од Пржино, во чија што суштина беше организирање на предвремени парламентарни избори во фери демократски услови и формирање влада на Република Македонија, што најпрво ќе се фокусира на итните реформски приоритети. На 11 декември 2016 година се одржаа слободни фери демократски избори кои што беа поздравени од сите страни, но наместо излез од кризата и фокусирање на итните реформски приоритети, ние повторно се најдовме во длабока политичка криза. Имено по изборите, 3 од 4 парламентарни партии на етничките албанци во Република Македонија со 18 од вкупно 120 претеници во собранието под покровителство на премиерот на Република Албанија Еди Рама и неговиот министер за надворешни работи во Тирана создадоа платформа за албанците во Република Македонија. Тиранската платформа стана предуслов за формирање влада на Република Македонија. Платформата е постизборен документ усвоен во туѓа држава во кабинет на странски државник и со посредство на премиер на туѓа држава. Со оваа платформа се загрозува сувереноста и независноста на државата, доведувајќи Република Македонија во положба на подчинетост или зависност спрема друга држава. Реализацијата на платформата подразбира промена на уставот на Република Македонија со кој што би се загрозил унитарниот карактер на државата. Платформата го нарушува Охридскиот рамковен договор, кој што ги регулира односите на етничките заедници со Државата Република Македонија и нивните меѓусобни односи. Во спротивно со Охридскиот рамковен договор, платформата е дискриминаторска кон другите етнички заедници, бидејќи приоритизира само една заедница. Оваа платформа од Тирана дополнително ја дестабилизира внатрешно политичката состојба и ги зголемува меѓуетничките тензии во Република Македонија. Со начинот на кој што е донесена и со изјавите од официјалните представници на Република Македонија и Република Косово, негативно се одразуваат на меѓусоседските односи и се врши дестабилизација на регионот на Западен Балкан. Оваа платформа нас не доведе во застој од кој е тешко да се излезе, бидејќи има ултимативен и оценувачки карактер. Отсуството на јавна осуда на платформата од Тирана од страна на меѓународната заедница само ќе охрабри слични обиди во нашиот, но и во другите региони во Европа со сложена етничка, религиска и јазична реалност, пишува председателот во делот писмото. Во продолжение на писмото, председателот доставил копија од платформата како и изјави на официјални представници и институции на Република Албанија и Република Косово. Како председател на Република Македонија, земја долгогодишен кандидат за членство во Европската унија и НАТО, очекувам да се ангажирате и да ни помогнете, бидејќи иднината и перспективата на моите сограѓани се пред мошне сериозен предизвик, се вели во делот писмото на председателот Ѓорги Иванов. Сојузот на синдикати на Македонија бараат надминување на кризата преку почитување на уставот, заштитата на унитарноста и суверенитетот на државата е приоритет за сите. Сојузот на стопански гомори ги повикува и бара сите актери и субјекти во оваа криза да пристапат кон незино надминување, водејќи се и почитувајќи ги принципите на почитување на уставот, унитарниот карактер на државата, државниот суверенитет и интегритет, рамноправноста и интегритетот на граѓаните и мултиетничкиот карактер на државата.
Повикувајќи се на основните демократски вредности втемелени во член 32 од Уставот на Република Македонија за остварување на правото за работа, слободен избор, заштита при работењето, повикувајќи се на принципите промовирани од Меѓународната конфедерација на синдикатите и Европската конфедерација на синдикатите за заштита на ова право, повикувајќи се на меморандумот за заедничка соработка на синдикалните центри во Република Македонија и повикот од сите синдикати. Сојузот на синдикати на Македонија ја изразува својата загриженост за ескалација на политиките, а се поевидентни и економски состојби во државата, апелира и бара до сите инволвирани во овој процес во интерес на стабилноста на државата, во интерес на просперитетот на македонското општество, во интерес на обезбедување на нормален процес на работа, во интерес на обезбедување на социјално, материјалната и економската состојба на работниците и граѓаните во Република Македонија да ги превземат сите уставни и законски надлежности за справување со кризата. Сојузот на синдикати на Македонија во интерес на спроведување на овие основни уставни вредности и принципи повикува на нивно почитување како основа која што ќе овозможи на тамошен просперитет на граѓаните и работниците во Република Македонија. Убедени сме дека сите синдикални центри, подписници на меморандумот за заедничка соработка и сите останати синдикати ќе го дадат максимално својот придонес во остварување на горе споменатите вредности и цели како основи кои што ќе овозможат на тамошен просперитет на граѓаните и работниците во Република Македонија. За сојузот на синдикати на Македонија, надминувањето на кризата, доследното почитување на уставот, законитост, унитарност и суверенитетот на државата и заедничкото живеење е приоритет на сите и основен предуслов за мирен и спокоен живот и развој на Република Македонија. Традицијата за празнување на 8 март се менува од година во година. Се поголем е бројот на охридјанки кои што се одлучуваат да прослават во некој од охридските ресторани и хотели или пак да отпатуваат надвор од земјата. За сметка на тоа, се помалку се купуваат и подаруваат подароци. Спласнува еуфоријата на славење 8 март. Се помалку се купуваат и подаруваат подароци за меѓународниот ден на жената. Тоа го потврдуваат и граѓаните кои ги анкетиравме. Велат жената треба да се слави секој ден, а не само за 8 март. Па не, живеа на работа. Па секој ден е празник на жената. Па да. Што мислите, дали се уште постои таа традиција на прославување на овој празник или полека за мир? Шо, зависи кој. Едни поштуват традиција, ни измислуват нешто друго. Не се исти луѓето. Не купувам ништо, немам попено и не ја. Зошто сметате дека веќе? Па доста е веќе изживеано од минато и тоа. Со сличен став се и продавачите на цвекиња кај цветниот пазар на плоштадот кај Чинарот, кои коментираат дека полека изумира традицијата на подарување цвеќе. Велат од година во година опаѓа продажбата. Луѓе во пари немаат веќе. Нема, многу е слабо. Многу е. Према други години е, можам да кажам, по едно 60-70% е послабо, не од другите години. Да, мада шо е рано уште, ама се гледат. Луѓе во немаат пари веќе. Традицијата за празнување на 8 март, меѓународниот празник на жените, се менува од година во година. Се повеќе охриѓанки се одлучуваат да се почастат во некој од угостителските објекти во градот или пак да отпатуваат во некој од туристичките дестинации надвор од Македонија. Од локалните настани уште една информација. По повод Меѓународниот ден на жената, Женскиот центар Бисера од Охрид ја организира 22-та традиционална изложба на жени сликарки од градот. Изложбата ќе биде отворена вечерва во 18 часот и 30 минути во Центарот за култура Григор Парличев. Супер популарниот диджеј Афроджек премиерно ова лето во Македонија и тоа на фестивалот Охрид Колинг 2017, кој година веќе трае два дена од 1. и 2. август. За брзо време фестивалот стана препознатлив бренд и огромна туристичка атракција. Еден од најпознатите светски музички артисти на денешницата, супер популарниот диджеј Афроджек, премиерно ќе настапи ова лето во Македонија и тоа на второто издание на фестивалот Охрид Колинг 2017, ноќ спроти Илинден на 1. август на стадионот Билјанин извори во Охрид.
Поради фактот што Афроджек е еден од најтиражните изведувачи на денешницата, а воено може би и највлијателниот диджеј и продуцент, неговото доаѓање во Македонија со нетрпение се очекуваше во целиот регион. Зад себе има греми награда, а неколку години поред како и годинава се наоѓа во топ 10 најдобри диджеј според сите релевантни диджеј листи. Предходно беше потврден настапот и на уште една глобална суперстар диджеј звезда. Тоа е високотиражниот хитмейкер Хардвел, кој исто така за прв пат ке настапи во Македонија во рамките на фестивалот Охрид Колинг 2017. Неговиот настап е закажан за на 2 август исто на Билјанини извори. Инаку од оваа година фестивалот Охрид Колинг ке добие една поинаква димензија, па така фестивалот кој за брзо време стана препознатлив бренд во Македонија и на Балканот, годинава ке трае 2 дена, од 1 до 2 август, со што Охрид навистина ке стане огромна туристичка атракција ова лето за посетителите од цела Европа. Градоначалникот на Обштина Дебрце, Игор Трајковски, беше во работна посета во селото Волино, каде што се одвиваат градежни активности околу санација и реконструкција на фудбалското игралиште за голем фудбал. Градежните работи за санација и реконструкција на фудбалското игралиште за голем фудбал во Волино се одвиваат со засилено темпо поради почетокот на новата полусезона од третата македонска фудбалска лига, каде екипата на ФК Сатеска од Волино успешно се надпреварува. Градоначалникот Игор Трајковски информира дека во рамките на овој проект ќе се изврши санација и реконструкција на објектот со соблекувални простории за суди и делегати, изградба на кабини за резервни играчи, суди и делегати, изградба на метална трибина за гледачи, изградба на систем за наводнување за фудбалското игралиште и санација на постоечката ограда на игралиштето. Фудбалското игралиште во Волино првенствено ќе го користи првиот тим на фудбалскиот клуб Сатеска, а ќе биде ставено на располагање на сите жители за спортување, рекреирање и за надпреварување, а наедно игралиштето ќе биде место за собирање и дружење на младите и постарите генерации. Верувам дека ова фудбалско игралиште ќе излезе во пресредна фудбалскиот клуб Сатеска, како и на потребите на жителите на Волино, пред се на младите кои тука ќе може да се рекреираат, да спортуваат и да ги развиваат своите спортски вештини, но и на повозрасните кои ќе може да се рекреираат, истакна градоначалникот Трајковски. За реконструкцијата и санацијата на фудбалското игралиште се обезбедени средства од буџетот на општина Дебрца во износ од 1.484.286 денари. Минути за временската прогноза. Во дневникот на ОДВА следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на ОДВА телевизија.